Дека неодговорното и несовесно однесување на дел од граѓаните знае да предизвика непријатни и понекогаш опасни ситуации, покажува примерот во една од кафулињата во градскиот трговски центар, во кој ноќеска паднал дел од плафонот. Се работи за несовесност на станарите во стамбениот блок 1, кои во одводната канализација фрлаат се и се што и при тоа ја затнуваат. Токму како последица на такво затнување, фекалиите пробиле до плафонската фасада и предизвикале нејзино одлепување. Срекне околности што малтерот паднал во ноќните часови по затворањето на кафулето, кога просторијата била празна. Може да се предпостави какво ќе биде непријатното изненадување за посетителите доколку плафонот им се срушил врз глава. По преимувањето на дефектот, екипот комуналното јавно предпријатие Водовод веднаш пристапила кон устранување на проблемот и санирање на канализацијата. Од несовесно однасање на граѓаните што фрлат во одводната канализација доаѓа до запушување и страдат повише пониските станови. Во кафичот што е на газдите течеше вода од плафонот испод стано на приземјето. Од тоа од горните станови што се пуштали несовесно влажни марами тоалети и дојдено е до запушување. Со сите што можеме наши средства што имаме сајли за отпушување со нив работевме и мислиме дека работеме на случај и дека ќе се заврши. Па највише штета е направена на приземјето на кафичо. Апелираме да малку да внимават на фрлењето смет, да не се фрла секаков смет во шоли, во одводо. Од општина Кочани апелираат до станарите да внимаваат како ги користат санитарните чворови, се со цел да не дојде до поголеми проблеми кои може да предизвикаат поголема материјална штета и еколошко загадување. Од увидот на лице место видовме дека во еден од становите во приземјето од запушувањето на канализацијата водата се враќа назад и направено е штета. Екипите од водоводце на лице место напори дават за отпушување на истата. Јас имам моментално увид во еден стан што се луѓето во Германија, моментално. Ключ добивме од нивни роднини, отворивме го стано, пошто само единствено таму има ревизија низ која може да се протне таа сајла за прочистување на канализационната вертикала. Проблемот е несовесно користење на санитарните чвори, фрлање на отпадоци кои што не треба да се фрлат во канализационната мрежа. Инаку собствениците на кафулињите и на деловните објекти во трговскиот центар се жалат на неодговорно фрлање на кеси со смет и други предмети од терасите кои представуваат потенцијална опасност за минувачите и за вработените.